Изразувам посебна почит за овие млади лица за кои сме денеска овде. Почитувани питомци, ви честитам на свечено дадената заклетва. Ви честитам на изборот вашата работна кариера да ја посветите на армијата, но првенствено на граѓаните и на државата. И вие и ние заедно со вас почнуваме ново поглавје во вашите животи. Со денешниот свечен чин, вие чекорите во институција на која сум посебно горд. Институција која има најголема доверба меѓу граѓаните, а тоа е Македонската армија. Затоа упатувам благодарност до сите вас, но и на вашите најблиски кои ви дадоа поддршка за оваа важна одлука. Но морам да потенцирам дека вашите први чекори почнуваат овде на Воената академија Генерал Михајло Апостолски, која е респектибилна институција во широки рамки. Место со врвен кадар, високообразовна институција, која досега произвела многу квалитетни официри, кои дале и даваат значаен придонес за афирмирање и развој на македонската армија. На питомците од Црна Гора и од Босна и Херцеговина им посакувам топло добре дојде. И на сите вам заедно ви порачувам во наредните 4 години заеднички и посветено да ги совладувате тајните на воената професија, да се усовршите, затоа што вие ќе специјализирате во област која е специфична, но и карактеристична по стандардите, стручноста, дисциплината и најважно соработката. Заедно во следните 4 години ќе учите, ќе се обучувате и ќе придонесувате за развој на нашата соработка. Денес како питомци, а утре како официри на армии кои се грижат за безбедноста на своите сограѓани. Пример за успех, пример за подготвеност, беспрекорно да ги совладувате предизвиците кои ни престојат. Живееме во динамично време, во свет на брзи промени со огромен број технолошки иновации. Во време кога светот се менува речиси на секое поле. Живееме во време со изменета безбедносна средина. Со голем број предизвици каде соработката и партнерството се најнапред есенцијални за брза адаптација, а преку заеднички пристап до соодветна реакција во насока на зачување на цивилизациските вредности, слободата, правата и демократијата. Токму затоа, бидете посветени и искористете го секое знаење и искуство, кое ќе биде пренесено од страна на професионалниот професорски кадар. Затоа тоа што ќе ве направи да бидете подготвени за иднината и успешно соочување со безбедносните предизвици. На крај уште еднаш ви честитам на вашиот избор кој покажува дека ја сакате татковината. И да нагласам, верувам дека како што бевте мотивирани да станете дел од 28-та класа питомци, така ќе бидете мотивирани и посветени во изучување на воената професија. Ви посакувам успех. Да живее Македонија! Ви благодарам.